ни доаѓа од издавачкиот центар Антолог. Кристина Велевска имаме денеска во Урбан Так. Кики Повели, заедно со микрофонот. Како си? Добро се ме. Супер. Повели, седни си на твоето место. Ова е девојката која што многу книги има прочитано до сега, и работно, и приватно, и денеска токму за тоа ќе зборуваме, за книгите, меѓу кои за оние на Ана Бучевик, девојката која што па направи еден бум тука на Балканот, во однос на незините говори за мотивација и се разбира незините книги. Кики, како си, прво да те прашам? Супер, одлично, ева, прв пат кај тебе во емисија. Да, да, малко ми се двумеше на телефон, па како ќе биде да не имам трема, ама мислам дека се е супер, не, нели? Да, да, супер, одлично. Одлично. Да. Денес имаш голема одговорност да се представиш и себе си, но и Антолог генерално, нели, и вашата работа, па мислам дека ќе ти биде онака баш убаво. Па да, да, со оглед на сите активности што имаме, сигурно. Да, скрос. Се подготувате за само за книги, тоа е најновиот момент. Може да споменеме нешто околу тоа. Годинава ќе биде на сосема нова локација, Борис Трајковски. Ќе биде ли нешто поразлично, освен амбиентот? Па, искрено, и во однос на генерално како ќе биде сајмот, и ние не знаеме, нели, нов простор. Оно што можеме да го зборуваме за нас, еве само да напомнам дека е од 3 до 9 мај. Ние мислам дека веќе не научија по на оригинално саемско представување низ годините, особено последниве неколку години. Така што не би сакала да откривам детали, зашто знам дека сигурно ќе сакаат читателите дојдат и да видат, нели, на самото место, но еве, можам да веќе и одговорно да ветам дека сигурно и годинава ќе бидеме многу оригинални и ќе понудиме навистина добар избор и на наслови, но и на други активности за време тоа, на сајмот. Тоа, јас сум сигурен, искрено, воопшто не се ни сумнивам дека ќе биде тоа така. Антолог е издавачка центар кој што ги објави официјално и откупи, се разбира, правата за книгите на Ана Бучевик. Како што кажа девојката, која што навистина направи еден сериозен бум на Балканот. Како се случи ова соработка и дали пред се дојде од реално навистина големата потреба од тоа што луѓето кај нас ние слушаат и ја почитуваат Ана? Да, дефинитивно тоа е причината. Има, таа има навистина голема публика во Македонија кој што ја следеа и предходно, пред да бидат преведени незините книги, но навистина беше наш предизвик еве да ги направиме достапни на македонски јазик. Помина навистина одлично оваа соработка, иако нели продолжува. И така природно се јави потребата и освен книгите некако дали да ја донесеме овде Ана Бучевик, зашто навистина незините семинари на Балканот ги рушат сите рекорди на присутност и навистина се многу барани да. Така што семинарот во Скопје беше веќе и потреба со оглед на тоа што македонците одеа на незините семинари во Ниш, во Белград, значи се снога како што може, и ете сега на 12 мај Ана Бучевик ја официјално доаѓа во Македонија. Семинарот ќе се одржи во Holiday Inn, распродаден е веќе пред 2 месеца. Значи веднаш е распродаден, само што почна. Да. Има посебни барања, Ана, каква е за соработка? Ана е одлична за соработка, мислам таа незината позитивна енергија е она што го гледаме, нели, на незините видеа, но и она што природно е, нели, поврзано со неа, и навистина таа е прекрасен човек како човек. На многу природен, на многу непосреден и спонтан начин да ги одржува тие семинари. Сега добро, нели, и ние не знаеме, ние прв пат ќе учествуваме на незин семинар, но ете она што го зборуваат оние што веќе присуствувале на незините семинари во Србија, во Хрватска, велат дека навистина таа позитивна енергија се чувствува буквално уште со самото незино присуство. Така, што се случува на овие семинари? Држи како мотивациони говори, има директен однос со публиката? Да, мислам, незината најважно животно мото и теза е дека секој човек е креатор на собствениот живот. Со тоа што некој од нас креира свесно, некој
и несвесно. И токму затоа и насловот на семинарот е станете свесен креатор, зашто она што таа сака да им помогне на луѓето да сознаат дека можат да имаат се што ќе посакаат, да ги реализираат сите свои планови и желби да се изборат со сите животни предизвици. Но дека нели за тоа не може да оди онака во две минути, не е нели толку едноставно, дека треба работа на себе, дека треба упорност, но на вистина ето оние луѓе кои што та секогаш прикрајат на своите книги остава и неколку вистински истории од луѓе со кои што работела. И сите оние луѓе што работеле со неа може ето тоа и да се прочита и да се види по нејзините социјални мрежи, дека сите некои што работеле со неа, навистина успеале, користејќи ги нејзините методи, верувајќи во она што го прават, значи да ги остварат своите амбиции, да го променат својот живот. Така, од твоето досегашно искуство, многу ме интересира дали овие мотивацијски книги, кои што се повеќе ги има, иако од секогаш ги имало, меѓутоа сега некако стана тренд. Дали се само тренд или реално има кај нас луѓето имаат поголема потреба од тоа да чита нешто што ќе ги мотивира, па може би од самата ситуација во која што се наоѓа? Па да, мислам дека и двете. Добро, најверојатно е тренд, но интересно е дека навистина луѓето сакаат да прочитаат туѓи успешни приказни за можат некако и себе си да се идентификуваат. Ако прочитаат дека некој успеал да се избори со ракот, например, да речеме, и човекот што е болен од рак веќе добива некаква мотивација дека ете, ако некој друг успеал, можам и јас. И... Да, еве го истиот момент со Игор што го имавме. Да, да, ето, баш се поклопи денеска. И најверојатно е тоа причината поради која што нели туѓите успешни приказни некако ги мотивираат. Иако јас мислам дека тоа е дефинитивно присутно во секој жанр, значи и во белетристиката го има тоа, само што овде можеби веќе како овие книги се како еден вид прирачник, па затоа им е полесно, инаку и еден роман да го прочиташ ти можеш секако да ги согледаш тие нели ставови и да, и само што можеби тоа му не е толку директно објаснето колку што е во вие, зашто вие се баш такви книги прирачници за за подобро утро. Така може да се каже. Да, еве ќе покажеме дел од останатите книги. Ги имате сите изданија на Ана, предпоставувам. Ама и на незината сестра. Да, незината сестра близначка, Нада Бучевик, да, која што исто така е мотивацијски говорник, но многу повеќе работи со деца отколку со возрастни. Значи ова е да речеме се поделиле. Па не, добро, да, тие соработуваат заедно, целата таа програма Сафари на духот ја има заеднички оформено. Но значи Нада се обидува ете преку јазик што е достапен за децата, уште од најмали нозе да ги пренесе тие ставови. Ова нејзина книга Приказни за будење на мудроста е навистина многу интересна, зашто сите оние пораки што ги праќаат оние традиционални приказни што нам не ги читале, се сублимирани на еден помодерен начин и може би поприемлив за децата, зашто ако, баш тоа го пишува и во својот предговор, ако размислиме дека во најпопуларните бајки за возрастни, за деца, да, волкот е представен секогаш како негативен лик, макејата е представена секогаш како негативен лик, а најверојатно не би требало да биде така, зашто не секогаш жената што одгледува туѓо дете, нели, мислам, мора автоматски да значи дека е лоша, баш напротив, нели. И таа сакајте тие некои пораки што ги праќаат традиционалните бајки, да ги принесе преку своите приказни, но да ги урне оние стереотипи кои што тие бајки ги пренесуваат од најмали нози, најверојатно затоа и потоа нели тие се вградуваат во личноста на детето и понатаму так при развојот во возрастна личност. Да. Така, како издавачки центар, секогаш се трудите да имате поразлични наслови, тоа многу ми се допаѓа, бидејќи нели на некој начин е свој стил, меѓутоа им давате на луѓето можност за читање на едни поразлични изданија. Што се чита кај нас? Па добро, еве сега, бидејќи веќе зборувавме за овие мотивацијските книги, освен тоа... Значи, овие дефинитивно се меѓу најчитаните, веројатно. Да, секако, да. Особено мислам и како авторка, но и како жанр, дефинитивно, да.
Ние имаме голям избор на трилери, пред се скандинавските трилери, тие скандинавските автори са много интересни. Трилери исто много сака да читаат луѓето, зашто се возбудливи приказни, што ете така некако ги раздвижуваат, да речеме, дали цело време има действо, многу ликови и слично. Ние имаме објавено, може би, едните од најдобрите скандинавски имиња во однос на трилерите, Юси Адлер Олсен, Хокан Несер, потоа две писателки што важат за скандинавски кралици на трилерот, Ирса Сигурдар Дотир и Карин Фосум. Така што тоа е исто голем интерес има за тоа. Се чита и научна фантастика, еве Станислав Лем го објавивме, по Соларис, со Кибериада, со збирка раскази. Се чита и класика, ние имаме, да речеме, малку поинтересни и понесекојдневни имиња од европските писатели, кај нас европската литература доста се негова, поради тоа го одржуваме нели од фестивал на европска литература при крајот на годината секогаш обично октомври-ноември. И еве сега малку повеќе работиме и на литературата за деца, зашто сепак и нели та навика за читање треба да се всади од најмала возраст кај децата. Так. Така што значи се чита. Може да се каже дека се чита? Чита, да, може би тие генерациски или според полот се одредуваат жанровите, но не мора секогаш да значи, но декојаш е дури од периодот на годината, да речеме, не знам, летно време се читаат полесни книги, зимно време, буквално мислам истите луѓе, така што не можеме сега кажеме кој жанр е најпопуларен, зашто, да, да, интересот е. Важно е дека ја имаме навиката на читање на книги. Па да, и мислам дека Антолог реално и го препознаваат по тоа што има, да речеме, баш за сите вкусови, нели, наслови. Ние имаме богата продукција и затоа кај нас, например, доаѓаат и луѓе што сакаат да читаат класика, но и луѓе што сакаат да читаат, нели, нешто полесно, поедноставно и слично. Тоа е многу убаво кога има онака шаренило, еден голем диапазон за секој да може да си пронајде нешто што му да, лежи најмногу. Да, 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 абсолютно. А кој купува повеќе книги, машките или девојките? Па, мислам дека женската популација дефинитивно. Знаеш. Ама да, добро, не мора да значи дека не читаат. Обично жените сакаат и повеќе да подаруваат и слично, така што не може да кажеме дека мажите не читаат, само некако купувањето секогаш е поврзано повеќе со жените. Да, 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 тоа е да. Момент. Како викаат, жените се двигател на економијата, да, не само да, гајна да. Сопшто генерално. Така што да, значи ти ме праша кој купува, некој да, читаат. Да, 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 читаат. Да, не се вадиме секој од контекст. Да. Е сега кој чита повеќе? Мислам дека читаат исто. Подеднакво, да, нели? Да. Веројатно читањето и љубовта кон книгата не познаа било каков пол, туку желба да. За тоа да се. Добро, прави. Да, и книгата е производ што реално може да се понуди на сите генерации, на сите на секој пол, на луѓе со различна наобразба, едноставно мислам книгата е нешто што во секој дом може да биде. И книгата секогаш и соодветен подарок за секого, зашто секогаш може да се најде соодветна книга. А многу ме интересира дали оние кои што ве посетуваат и сакаат нешто да купат, често пати се советуваат за што и како би требало да купат или веќе знаат што сакаат да читаат. Па имаме редовни читатели што не следат на друштвените мрежи, каде што ние сме генерално доста активни. Така што знаат уште во најава, нели кога ќе најавиме некоја книга, некогаш знаеле буквално ако кажеме дека на 15 мај излегува книгата, уште од утрото да почне да се уваат, ајде кога ќе објавите на сајтот ако нарачуваат или онлайн и слично. А, но има и луѓе што доаѓаат, не знаат што сакаат, но можат секогаш да поразговараат. Барем во однос на тоа, мислам дека нашите вработени секогаш може да им направат добар избор и да им помогнат. Така што... Да, тоа е многу важно, како викаат, многу е важно да ја стигнеш до вербата кон продавачот, бидејќи знаеш дека не е само да ти продаде, туку навистина сака да ти го даде на парче кој што ти би сакал да го точно, читаш. Да. Е, само може би звучи нескромно, но јас мислам дека нашите книжари навистина се помилени меѓу читателите и затоа дека... Тоа е многу важно. Да. И тоа воопшто не е нескромно, туку тоа е многу искрено. Па да, и реално. Да. А Урбан Так е таква емисија
што се се споделуваме со нашите гледачи, па дури и малите тајни од позади камерите. Имаат ли посебни барања луѓето, на кој начин ги избирате насловите кои што ќе се најдат во продукција, односно нели, на рафтовите во Антово? Ги следиме секако интересите на публиката. Еве Ана Бучевиќ е најдобар пример за тоа, излезе баш благодарение на во периодот кога е екот на незината слава. Да, и да, мислам и благодарение на барањето на читателите. Така што да, ги следиме, го следиме она што не го пишуваат по друштвените мрежи, она што не го кажуваат кога ќе дојдат кај нас во книжарниците. Секако си дозволуваме нели малку и ете некои свои лични фаворити вкусови, да внесеме нешто, да. Иако мислам дека не сме сгрешиле до сега дури ни со дури ни со тој начин, така што ете правиме некаква баланс. Да. Многу ме интересира на кој начин се бираат книгите. Дали прво вие лично ги читате тие книги, па проценувате дали ова е добро, треба да го имаме кај нас, или се водите по некои други критики и општествени норми? Па и тука мислам дека може да се случи и тоа и тоа. Секако дека како јас прочитам некоја книга што ја немаме објавено, дека прво што ќе пробаме да објавиме кај нас, доколку не е достапна македонски јазик. Но гледаме еве што е она што котира добро, да речеме на Goodreads или или на другите мрежи и слично, затоа што сега не може секогаш да знаеме ние, има и не знам, на пример еве некои книги се многу актуелни за тинеџерите или за тие некои помлади генерации кои што ние можеби да ги прочитаме, не би ни било толку соодветно, не би можеле да одлучиме дали се добри или не. Така што гледаме да правиме баланс меѓу она, повторно, што е наш, но и она што е интерес на читателите. Одлично. Предпоставувам дека се фаќаат за книги кои што слушнале дека се добри. Обично некако така оди. Има многу препорака во однос на читањето, нели? Еден зема книга, па ја препорачува на друг. Да, да. Иако мислам дека и многу луѓе што ете така некако земале некоја книга, леле, не сум го слушнала авторов, не сум слушнала за книгава, а потоа знале да дојат и да кажат, еј, супер, браво, имате ли нешто друго, тој автор, не ми се верува. Така што мислам дека и многу автори ние буквално ги откривме за македонската публика, зашто не знаја, ете, дека, нели... Ги има. Да, дека ги има, или као беа така скептични, како... Не сум. Има луѓе што навистина сакаат да читаат само од автори што веќе ги имаат читано. И она што еве цело време се обидуваме да им го кажеме дека треба да се даде шанса, нели, на нови автори што можеби се непознати овде за нашето поднебје, но се навистина вредат и да. После тоа навистина веќе испаѓа дека сме имале право за тоа што доаѓаат и баш тоа не го велат. Супер, го откривте да ме авторов преку вас и слично. Добро е што сте иновативни, секогаш правите интересни и креативни настани, дали ќе биде средба со одредени автори или ќе им дадете можност за било каква интеракција со читателската публика. Колку тоа го има во земјава, дали фала такви работи, настане кои што на светско ниво се навистина секој дневи, бидејќи имам чувство дека најголемиот дел од средбите на авторите со самите читатели се случува на само на книга, тоа е само неколку дена во текот на годината, меѓутоа вие како издавачки центар правите една разлика во однос на тоа, па некако ги ангажирате писателите во текот на целата година. Па да, мислам дека веќе последниве години се тоа оди во некоја подобра насока, зашто мислам дека и другите издавачи веќе работат на тоа. Ние да, навистина се трудиме нели да направиме книгата да биде интересна секогаш и мислам и читањето сега не е сајмот на книгата еднаш годишно. Така што гледаме навистина и тоа сакаме обично и самите тие промоции и средби со автори да бидат малку повторно по-спонтани, не секогаш нели да биде официјално сега еден зборува за книгата, стои публиката, слуша, подоаѓаат да се подпишуваат примероци, туку баш да биде како средба и дружење, најспонтано запознавање со авторите. Токму затоа и при крајот на годината правевме автор-ворк дружби во
во книжарницата, што поминаа одлично, зашто им беше интересно и на читателите да дојдат да седнат, да се напијат кафе, вино со луѓето што ги читаат и ете да си поразговараат за книгите, за книжевността воопшто. Да, мислам, тие средби поминаа навистина одлично, зашто беа нешто што е во некоја друга форма. Да. Не формално, а формално, да, на некој начин, нели? Да. И мислам дека тоа е всушност тоа што публиката го сака. Најверојатно и публиката повеќе сака да седне со писателот што го чита и да направи муабет за книгите како сама ги доживува, отколку нели сега, мислам, добро, ворете и тоа некој да седне, да, книжевник и слично, нели да направи некаква. Ама тоа веќе си официјалната промоција, ова другото е некоја поинтимна средба, нели може да се каже. И за тоа ете ние се обидуваме исто и тука баланс да држиме меѓу едното и другото. Да, тоа е веројатно најважно и веројатно треба да се биде иновативен и во оваа гранка, бидејќи е продукција. И треба да се внимава на кој начин ќе им се промовираат, бидејќи има некогаш печата дека одредени изданија се толку многу добри, меѓутоа можеби самиот начин на нивната промоција не е толку соодветен, па за тоа не поминуваат, бидејќи и до нас како читатели треба некако да ни стигне таа информација дека нешто е добро, интересно, различно. Па да, апсолутно да, се согласувам со тоа. Ние ете за тоа и се трудиме да ги користиме друштвените мрежи, зашто мислам дека сега се тој канал што е до кој најлесно стигнуваат информациите, преку кој најлесно стигнуваат информациите. И еве вака, подлагаме кај вас на гости. Да. Ти читаш книги? Многу интересно прашање. Да, морам да признаам дека поради, нели, обврските со читање книги во антолог, може би она моја читање книги од хоби малку се намалува, но не сум го запоставила целосно. Читаш на работа работни, читаш по тоа дома приватно. Па, да. Мислам дека ние што работиме со книги имаме ето таа некоја привилегија и работата да не биде и повеќе од задоволство, да не биде релаксација, зашто ние го работиме она што луѓето го прават за да се релаксираат, така што ете барем во однос на тоа сме навистина привилегирани. Одлично. Кеги, ти благодарам многу за гостувањето денес. Имајте успешни настани, останете креативни и здравје, се гледаме на сајмот за книга. Се гледаме.